Техниките кои треба да ги применувате при возење на мотоцикл во густ сообраќај ги обработивме во минатата емисија. Но поради обемот на содржината, во ова издание ќе посветиме посебно внимание на функционирањето на мотоциклите во секојдневниот градски метеж. Многу важно за вашата безбедност е да знаете што се случува околу вас, затоа сканирајте околината. Континуираното следење на околината од инструментите на моторот преку ретровизорите до патот пред и околу вас, имајќи ги на ум мртвите агли од назад, лево и десно, ќе ви помогне да имате целосна слика за вашето обкружување. Само така ќе бидете подготвени за навремена реакција. Загледувајќи се во една точка, посветувајќи премногу внимание само на ретровизорите или на тоа што се случува пред вас, е едноставно можност за несреќа. Кога се приближувате на крстосница на која веќе запрело возило, а се подготува да сврти лево, бидете подготвени. Вашите светла треба да се вклучени, дури и преку ден, но не се подпирајте на оваа информација дека ќе се спасите од незгода. Гледајте во рацете на возачот. Следете ги тркалата на возилото. Ако забележите знак дека ќе ја исполни својата намера, пред вие да поминете, бидете подготвени да реагирате брзо. Дали ќе кочите? Ќе стиснете на гаста или можеби ќе го заобиколите? Се зависи од дадената ситуација како ќе реагирате, колку ќе бидете подготвени. Испитајте ја површината на патот. Додадете ја состојбата на асфалтот во вашата база на податоци. Бидете предпазливи. Дали на асфалтот има истурено моторно масло, антифриз или гориво? Исто така, внимавајте дали има песок или ситни камења, кои пак се потешки за воочување. Користете го осетот за мирис. Например, можете да намирисате истурено гориво на патот, пред вашите гуми да почувствуваат колку е тоа лизгаво. По секое групирање на возилата на патот, колони, има место со поголема раздалеченост од една до друга група. Користете ги тие зони и возете таму. Со тоа ќе се одвоите од оние кои имаат повеќе тркала од вашето превозно средство. Ќе имате дополнителен простор за маневрирање и ќе бидете подалеку од опасните мртви агли. Исто така, добро е да се менува брзината, побрзо, побавно. Имајте навика да го користите палецот и да го притиснете прекинувачот на трепкачот. Без разлика на тоа во каква сообраќајна ситуација се наоѓате. Заборавениот сигнал, трепкач, може да излаже некое возило и тоа да сврти пред вас, мислејќи дека се подготвувате да запрете. Добро е да си тесен. Не се работи за тежината на мотоциклистите. Тие се во предност, бидејќи се потесни од останатите возила. Тоа му дава предност на возачот да се движи лево и десно во неговата лента. На тој начин му е возможно да гледа што е можно подалеку. Имајте го тоа в предвид. Секако ќе имате подобро согледување на тоа што наидува од спротивната страна. Евидентно е дека мотоциклистите паѓаат, но од друга страна тие се лесни за маневрирање, така што тоа може да го искористите кога работите ќе тргнат на лошо. Немојте само да притискате на сопирачката во дадена опасна ситуација. Секогаш има алтернативно решение. Наместо да удрите во возилото кое свртело лево пред вас, можете да избегате странично во тревник или празна површина. Секогаш имајте алтернатива за скршување од патот, нормално ако тоа е потребно. Оставете ги поголемите возила да се изборат за предноста на минување кога ќе се најдете во таква ситуација и искористете ги како ваш жив штит. Кога ќе се вклучи зеленото светло на семафорот, не брзајте. Оставете ги поголемите возила да поминат први. Опремата што ја користиме додека сме на мотор нема да ни помогне да возиме подобро. Според стилот на возење, брзината и ризикот, секако постојат различни видови опрема. Ќе се обидеме да ви помогнеме да ја одберете вистинската опрема која најмногу ќе ве заштити, а сепак нема да ја намали брзината на движење. Во многу ситуации, мали ситни работи, како патент или нешто слично, можат да ни нанесат повреда за каква што не може ниту да предпоставиме. Токму тоа и му се случило на еден возач од Калифорнија за време на трка. Ги набил градите на резерварот, при што се здобил со многу сериозна повреда. Главна причина бил протекторот на градите, односно патентот. Може би звучи невозможно, но сепак е вистина. Следуваат неколку инструкции и совети при изборот на опрема, во зависност од тоа каде би возеле, дали на улица или патека.
мотоопремата е најважниот дел. Секогаш одбирајте кацига која ги поседува DOT стандардите. Тоа ќе го проверите на задниот дел од кацигата. При изборот пробајте повеќе типови од различни брендови. Сите имаат различна форма и големина. Одберете ја онаа што најубаво ќе одговара на вашата глава. Немојте да заборавите на правилото дека секогаш вреди да се инвестира денар плюс за поквалитетна кацига. Таа ќе ве заштити кога ви е најпотребно, а во меѓувреме ќе изгледа одлично, ќе биде лесна, визирот нема да замаглува, што значи нема да ви одзема време и концентрација. Ако сакате да возите на патека покрај задолжителното носење на кацига, наш совет е да ставите подкапа, како и тампони на ушите, со што ќе се зголеми вашата концентрација. Секундарен дел од опремата е јакната. Многу од возачите уште од самиот почеток прават грешка при пробата на јакната. Сите вршат проба во исправена положба при нормално држење на телото. Нашето прашање е: кога последен пат исправено сте го возеле вашиот мотор? Јакната која ви стоела одлично нема никако да ви ја заштити вашата половина поради свитканата положба при возењето. Затоа при изборот на јакна и панталони облечете ги. Седнете на вашиот мотор, застанете во положбата во која најчесто го возите моторот и проверете дали секој дел од телото ви е целосно заштитен. Тогаш донесете одлука дали ќе ја купите или ќе барате некоја поголема за подобра заштита на рбетот. Најдобро би било да облечете еден подебел блузон и врз него да ја пробате јакната. Што се однесува до опремата за возење на долги релации или на мотопатеките, потребно е квалитетно кожно одело со штитници на сите места. Задолжително имајте на вас целосен протектор на рбетот, како и на градите. Во оделото пред се треба да се чувствувате удобно. Тоа не треба да се вее на ветрот, туку да ви биде комотно во него, имајки в предвид дека би имале уште дополнителни штитници на вас. Уште еден корисен совет. Под кожното одело облечете памучна тенка облека, бидејќи тие можат да бидат непријатни, па дури и да ја иритираат кожата. Следен дел од опремата што навистина е важен се ракавиците и представуваат бариера меѓу рацете на возачот и командите на рачките. Исто како и предходните делови од опремата, мора да обрнете внимание на удобноста, но и на материјалот од кој се изработени. Ако се од многу тенок материјал, во постудените денови рацете ќе ви смрзнат. Тоа не значи дека треба да купите ракавици од многу дебел материјал и да немате осет врз командите. Покрај квалитетот на материјалот, мора да обрнете внимание на прстите, колку ви се флексибилни. Доколку прстите многу тешко се мрдаат, побарајте други. Поквалитетните ракавици имаат различен материјал на зглобовите од прстите, поточно каде што се виткаат и без разлика од дебелината на материјалот, прстите одлично функционираат.